Како и секоја година, Музичкото училиште од нашиот град, Ордан Михајловски откај Прилеп, го одржува новогодишниот концерт, со намена да се види успесите, да се видат успесите на нашите ученици, претходно што биле и на натпревари, и сепак подобрите ученици учествуваат на овој концерт. Целта е да не е многу сериозна музиката, да биде сепак од сепак новогодишна атмосфера, малце божикни песни, така да и со бенд, да биде поатрактивно малце за слушателите и за градот. Овој новогодишен концерт, значи, првиот почеток му е 95-тата некаде година, така да секоја година традиционално го одржуваме. Со кои инструменти ќе се претстават? Тие се претставуваат со клавир, виолина, труба, кларинети, хармоника, народни инструменти. Одамна и заинтересираноста голема, али сепак овие години како што иде, имаме доста заинтересираност од родителите. Колкава е бројката која што моментално го посетува? Моментално бројката е некаде 363 ученици, ми се чини. Во колку насоки? Па во деветолетка, тоа 9 години, тие се најмалите, 6 години што се клавир и виолина, и шестолетка, имаме хармоника, кларинет, флејта, труба и гитара, 3 години, и соло пеење. Кои се вашите идни планови како училиште? Па моите идни планови, што повеќе семинари, да се шири музичкото училиште, мислам, во смисла на ревијални вечери да организираме, концерти, настапи, соработка со другите градови, да имаме, како да кажам, како домаќини, па да пречекуваме, па и нас да не пречекува. Па моментално сме заинтересирани за сала. Сала немаме во градов, за интерни часови, така, за помали концерти, што одамна беше барано, еве, уназад години не беше дозволено, се изгради училиштето, се обнови, али мислам дека треба, како и сите градови, треба и ние да имаме една сала. Концертна сала. Концертна сала, да. 8 години учам виолина. Вечерва ќе се претставам со делото Мал виенски марш од Крайслер. Зошто баш ја одбра виолината како инструмент? Па виолината мислам дека го дава најубавиот звук. Имам учествувано на многу државни и меѓународни натпревари. Освојувам први, втори и трети награди. Јас учам во музичкото училиште Ордан Михајловски Оцка и сега сум веќе четврта година. Свириш на саксофон? Да. Зошто баш го одбра саксофон? Затоа што уште како мал го гледавме од татко како го свири овој инструмент и едноставно ми се допаѓаше и затоа го одбрав овој инструмент. Настапуваш на други концерти, меѓународни натпревари, домашни натпревари? Да, настапувам на, сега брзо настапував и на меѓународен натпревар. Настапувам и на полно концерти и да, добро ми е. Награди? Имам добиено награди, сега брзо сум на меѓународниот натпревар, добив и прва награда во камерна музика. Исто оваа година добив и награда на државен натпревар и имам уште некои награди.